Mamón, hijo puta, cabrón. Yeah, great, great, great. Yeah, magic dice. And shoes, this one for you. La pachanga, cause we got it. The magic dice. La pachanga, thank you, thank you. We know that it's magic dice. La pachanga, cause we got it. The magic dice. La pachanga, thank you, thank you. We know that it's magic dice. One day I find me a magic dice. Magic dice that always talking twice. Roll. Ah. А сега неколку збора за последиците од времето турско. Во времето турско со Скопје управувале турци. Турци се едни луѓе што пушат ко турци. Како пропушиле турците? За разлика од нас, кој што сме се бањале еднаш неделно, турците сакале да се бањат секој ден, па затоа изградиле Амани, бидејќи турците биле многу дружелюбив народ, па сакале да се бањат во друштво, изградиле... Хареми. Во харемите имало... Имало ханоми, чија основна сексуална преокупација била да им го истриот грбот на турците, додека овие се бањале. Арно, ама, научно е докажано дека од многу бањање се тенчи кожата, а многу пиење школи на сесање. Па така да пусти турци го укинуваат пиењето и почнуваат да пушат. Во почетокот пушеле тутун. Ама се појавиле пусти американци, па ги убедувале дека тутунот е штетен, дека се добива рак на грло, рак на плуќа, па пусти турци го остава, а тутунот почнува да пуша, да куша, да жели. Старите турци пушеле хашиш, а младотурците марихуана, пардон. Од многу бањање, од многу сексање, од многу пушење, турците добивале халу. Алуцинации. Па наместо да гледаат Срби, наместо да гледаат Бугари, наместо да гледаат Грци, тие гледале розови слонови. Не! Ова Србите, Грците и Бугарите го искористуваат подмолно и успеаа да ги протерат овај турците од Скопје и да го укинат процесот на легализација на лесни дроги. Скопје остануваат старите скопски дуваджи, кои кога ќе се надуваат, ден денес воздигнуваат по времето турско.